Општинската установа Дом на млади Штип врши уписи на деца и млади за едукативни содржини од областа на културата. Оваа година, освен ликовното и драмското студио и класичниот балет, програмата на Дом на млади ќе се збогати и со многу други забавно-едукативни настани. Тоа се фотографирањето, литературната уметност, хорското пеење и популарното пеење. Имено овие едукативни содржини се наменети секој за посебна возраст на деца и на млади, значи најниската граница од која почнуваат е од 4 години и тоа се однесува само за класичниот балет, додека останатите се однесуваат малку за поголеми деца, меѓутоа не ги исклучуваме ниту младите, а овде се подразбира средношколците и студентите. Интересно е тоа што секоја од едукативните содржини ќе биде раководена од ментори кои се веќе истакнати во нивната област на делување. Понатаму, за останатите содржини би можела да кажам дека фотографирањето ќе биде раководено од менторот Тоше Ристов, тој е вработен во Домот на младите. Истото е и со литературното студио кое ќе биде раководено од менторот Мирче Кикиритков, вработен во Домот на младите. И новитет, она кое се надеваме ќе биде интересно и популарно за сите заинтересирани, а тоа е хорското пеење, кое ќе биде раководено од Тоше Митров, тој е актуелен професор во Средното музичко училиште Сергеј Михајлов. Пријавувањето и сите други информации заинтересираните можат да ги добијат во Дом на млади.